36 дечиња од Штип денес беа дел од детскиот семафор, што секоја година го организира Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Целта на оваа активност, како што знаете, е превенцијата во сообраќајот и едукација на младите во однос на културата во сообраќајот. За да покажат дека знаат, децата освен теоретски, мораа да демонстрираат и практично. Најпрво треба да се вози по даската, да не се минуваат круговите, значи меѓу круговите има со знаци давање на лево и на десно, со рацете треба да се покаже, осмици да се вози и со синџир да ви се види за рамнотежа. А кои се основните правила кога на улица ќе се излезе со велосипед? Треба да носиме секогаш кацига, ако сакаме да свртиме на десно, треба да испружиме десната рака, ако сакаме да одиме лево, треба да испружиме левата рака. Кога треба да појдеме, ја дигаме во воздух едната рака, а кога застануваме ја пуштаме. Ова е особено значајно зашто правилата на безбедност во сообраќајот се учат од мали нозе. Младите со почесто учество во квиз натпревари од, како што е детскиот семафор, со познавање на сообраќајните правила, ги доста запознаваат правилата, а со тоа ја зголемуваат безбедноста во сообраќајот. Детскиот семафор, освен едукативен, има и натпреварувачки карактер, а најдобрите се докажуваат на регионално и државно ниво.